Зашто денеска нема струја, правиме IS влог. Пошто денеска нема струја, решив да снимам влог. Ето го чалот позади носи дрва. Значи, пошто денеска нема струја, решив да снимам влогче. Да. Решив да снимам влог, брат, интернетот 300 пати ми падна. Струјата 300 пати ми се изгасна. Ја, денеска ќе се деша некој пак рандом влог, каде што се дешава не знам што. Значи, гледај што работа бе, значи јас требаше да снимам синоќа видео, ама пошто, знаеш што, пошто се деси тоа што се деси и јас требаше синоќа да снимам едно видео, па нешто не ќе да се стави видеото, пошто имам ужасен интернет. И решив, ај ќе изгорам некоја цела ноќ без интернет, а иначе, синоќа цела ноќ сум ја издржал без интернет, жи ми мајка. Значи, јас вчера дојдов кај тато у 5 и до 6:30 сабајле издржав без интернет. Еј, човек, значи, буквално јас имам трпение, али нема да ми стапнете на жулј. Ја. Леле, сонце, обожавам вака утрински влогови, кога ми тргнува денот, жи ми мајка. Леле, брат, многу ми е вака полно срцево кога си влогам, бе, брат. Значи, лично јас многу сакам да снимам влогови, бидејќи на мене игри не ме влечат, на мене ме влечат влогови, стримови, такви ствари, предизвици. Ја ракавиците си ги забравив, леле, фак. Забравив да правиме. Е, сега може да си супер. Пошто немаше струја и јас дојдов кај тато у 5 сат, до 6:30 издржав без интернет. Ало, бе, што е, бе, бате? Значи, ќе ви кажам, 100 пати сум кажал и пак ќе кажам. Многу обожавам да снимам влогови, гледај, сонце. Значи, на мене денот не можам, значи, не знам, као YouTube на мене ми е рутина, жи ми се. Пошто јас на YouTube многу сум као нека хајпнат, значи, немам срам за пред камера, као, на пример, сега некој да ми ги рече, дојди да снимаме у студио, ќе прифатам секундарно брз. Ги разбив комшиите, браво, легенда. И прстите ми смрзна. Ма само флекс и Mercedes Benz. Иначе, не знам зошто, ама синоќа многу ми се вртеше песната на, кога бев во автобус, ми се вртеше песната на Клинец. Сонце, престани да сијаш, мене потребна е там. И тишина е во глави ја галам. Многу сакам таа песна, како од дното на срцето сум заљубен во таа песна. Ајде, уште 29 дена, па ќе дојде Нова година, па ќе има журкање и јас. Иначе, јас сум ти едини човек, брат, што се занимава со учење. Да, па, реално, вреди да се учи. Вреди да се учи, бидејќи јас сега си ги побарам оценките и се онака, то, брат. И од позади на тетка ми гледа, нема веза. Леле, значи, па сега ми смрзна, брат. А кој ми е глуп, кој не си ги зема ракавиците? Абе, ја глуп сум. Кој да бил? Мој, мој, прстен прсекли заполнјуј, прва мелодија, пием виски, не знам број. Нема лек за мене. И леле, колку сум се иселечил во последно време, значи, страшно. Во последно време многу сум иселечен, некако. Тоа е хајп. Никогаш Северна, само Македонија. Она, она. Иначе, пазете се, значи, многу сакам да си ја пеам оваа песна. Она, она, она ми е срце сломила. Она, она, она ме у црно завила. Уште, да, браки. Уште 2 минути сме кај баба. Би требало. Расте на бетон, ме мира светот, постана хелбој и казна сето. Камион, камион. Авион, авион, камион, камион. Леле, ветер дува. Каде и да одам, отворена е врата. Леле, рамот. Јас сум ја девил па се зовем Кико. Шајм се, луѓе, тоа ми е надимак. Абе, ја глуп сум. Ма Soundflex и Mercedes-Benz. Ќути, фала Богу, стигнавме кај баба, брат. Автострадата или кан, брат? Не верувам во тебе, мислев се боле од мене. А види ме, денес сум повеќе вреден за светот, је, је. Стигнавме. Ау, сега баш да видам баба како ќе реагира, шо рацете ми се камен. А знаеш да тебе не ме варал, му се шарал. Прекини. Она, она, рола, мајчанце, она хоче заедно да обиđemo свет. Само пати ќе се. Добро утро. Ништо, баба таму ми е садови, валјда. Вика, ми е садови? Колку пати во садови ми е, море, креа. Дој, дој, мат. Не, не, не. Фани ми ги рацете. Фани ми ги. Знам, знам, бабе, знам, без да ми кажеш, ама кад сам дете си сега, што да си седиш у луѓе огоњ гори ли? Да. Е, па. Ама не ти се седи, тоа е работата. Иначе, што Иначе, денеска решив да снимам влог, пошто кај што немам струја барем, да си направам видео, така? Нели е така? Што видео? Па и така, и така, дома немам интернет и струја, ќе си направам видео. Па струја нема ли? Нема.